Žalfija. Žalfijata е мало, повеќегодишно грмушесто растение, со задрвенето стебло, сивкасти листови и сини до розови цветови. Потекнува од средоземниот регион. Жалфијата се култивира како зачинска и медицинска билка. Ова растение е познато и од делови на Европа, особено на Балканскиот полуостров, каде служи за добивање на етерични масла. Латинскиот назив на целиот род – салвија, потекнува од латинскиот збор салваре, што значи спасување, лечење. Бидејќи римјаните уште пред 2000 години ја ценеле и ја користеле за лечење. Од жалфијата се користи исклучиво листот. Најлековит лист се добива кога жалфијата почнува да цвета, а тоа е најчесто во мај. Листот се бере, се суши и се чува внимателно. Главната лековита состојка на листот од жалфија е испарливото, миризливо етерично масло, што е содржано од 1,5 до 2,5%. Лековитоста на листот потекнува од танинот. И горките материи во жалфијата делуваат лековито. Жалфијата е дел од големиот број лекови, кои се употребуваат за плакнење на устата и грлото, бидејќи содржи корисни и безопасни средства која зајакнуваат слозокожата, тоа е танинот, и делуваат антисептично, тоа е етеричното масло. Пред откривањето на антибиотиците, жалфијата со векови била користена во форма на чај против потење кај болните од туберкулоза, бидејќи го намалува лачењето на потните жлезди. Чајот и другите лекови, направени од жалфија, се користат и за јакнење на организмот. Таа го подобрува имунитетот, меморијата, ја ублажува кашлицата, бронхитот, делува на воспалението на уринарниот тракт, помага при надуеност и го подобрува апетитот. За сето ова, најдобро е да се конзумира како чај. Се приготвува вообичаено. Една лажичка суви, мелени листови од жалфија се вријат со 200 до 250 мл вода. 5 минути. Се одстава да одстои уште 10 минути, се лади и се пие. Етеричното масло од жалфија се користи за габечни инфекции, гнојни рани, соријаза, изгореници и смрзнатини. Советите од народната медицина не се замена за стручен лекарски совет.